Граѓаните на Македонска Каменица добиваат уште една улица во централното градско подрачје. Се асфалтира улицата број 2, која што ги поврзува главната градска улица со кејот на река Каменичка. Имаме првични слои од асфалтирање е завршено. Имаме уште еден слој кој што ќе биде завршен, кој што е планиран да не делата да биде целосно поставен. После тоа ќе следи и уредување на пешачки тротуари, како и поставување на осветлување. Се надеваме дека до крајот на годината може би целосно ќе биде завршена оваа улица. Градските власти со реализацијата на овој проект очекуваат да се подобри пристапот до новата спортска сала и повеќе наменското игралиште. Во овој истиот тендер имаме и поставување на подпорен зид за приклучување со клучка со асфалтен пат на приклучувањето на улицата Гоце Дочев и улицата Илинденска, кој што ќе се реализира во периодот кој што е пред нас. Значи со овие два проекти кои што се така значени за централното градско подрачје ќе се подобрат и условите за сообраќајна комуникација, но и ќе се подобри изгледот на централното градско подрачје, кое што сепак го зголемува животниот стандард на граѓаните на општината. Инаку фирма изведувач на овој проект е Хит градба од Македонска Каменица, а средствата во висина од 10 милиони денари се обезбедени од општинскиот буџет.